изборни комисии кои До сега се поднесени два приговори до ДИК од партијата Демократи на Јорго Огненовски. Рокот за приговори за постапката на гласање завршува вечерва во 21 часот, додека за сумирањето и утврдувањето на резултатите партиите можат да се жалат до утре во 19 часот и 30 минути. Роковите почнаа да течат синоќе кога беа објавени неофицијалните конечни резултати. Комисијата има рок од 72 часа да одлучи по приговорите. Против нивната одлука може да се поднесе тужба до Управниот суд во рок од 24 часа од приемот на решението. Управниот суд пак е должен да донесе одлука по жалбата во рок од 48 часа по незиниот прием. Приговор до ДИК може да поднесе и секој избирач, кому му е повредено избирачкото право при гласањето. ДИК може по службена должност или по поднесен приговор да го поништи гласањето на избирачкото место. Повторното гласање се одржува 14 дена од денот на првото гласање, но доколку не влијае на конечниот резултат, не се прегласува. Дел од партиите учесници на изборите се пожалија на нерегуларности и грешки во сумирањето на резултатите и најавија дека ќе поднесат приговори до ДИК и други надлежни институции. Од Социјалдемократскиот сојуз соопштија дека во податоците презентирани од страна на ДИК се забележани сериозни недостатоци и грешки кои може да дадат неточна слика за конечниот резултат. Лидерот на ВМРО-ДПМН Христијан Мицковски вчера најави дека правна комисија на партијата работи на евентуални приговори. Председателот на Алијансата за албанци Зијадин Села изрази длабока загриженост и негодување за како што вели сомнителни резултати на многу избирачки места. Пријавил десетици вакви случаи до релевантни тела и до релевантни меѓународни институции, а најави и приговори. Председателот на Левица Димитар Апасиев рече дека партијата е оштетена за минимум 10.000 гласа и дека им се украдени, како што рече, тројца пратеници во изборните единици 1, 2 и 4. Според нивниот аналитички центар, електронските записници не кореспондираат со хартиените записници. Најави приговори, но и кривични пријави против членовите на ДИК. Приговори најавија и од Интегра.